Обвинителството конечно се произнесе дека во настаните на 27 април во собранието учествувала организирана група, односно пратеници, полицајци и граѓани. Во МВР е завршен извештајот на работната група која треба да ја утврди командната одговорност и улогата на началниците и оние кои управувале со штабот, како и полицијата во настаните на 27 април. Според извори на КОД, најголемата казна за сите тие лица би била суспензија од работното место. Во доцните часови во средата, додека во собранието последните дискутанти расправаа за изборот на новата влада, предводена од Заев, во МВР работната група финишираше со извештајот за собраниските инциденти и полициската улога во крвавите настани. Извештајот се состои од 3 дела, велат за КОД луѓе кои имали пристап до трудот на работната група. Во првиот дел е направен прецизен временски распоред на слушувањата, минута по минута во детали е опишувано што и како се случувало, кој каде се наоѓал и како реагирал. Овој таймлайн, временска линија, дава доволно податоци за инцидентите и пропустите кај полицијата. Вториот дел се изјави на сите учесници од МВР во настаните и нивната улога во крвавиот четврток. Сите повикани дале своја изјава пред комисијата, дури и министерот Агим Нухју, кој ја формираше работната група. Единствен кој не се појавил бил Митко Чавков, директорот на Бирото за јавна безбедност и шеф на оперативниот штаб за протестите. На функцијата директор го назначи владата, на позицијата раководител на оперативен штаб го постави министерот Нухју во првите денови на протестите. Чавков, според извори на КОД, се повикал само на првата функција, кога бил повикан да даде исказ. Сметал дека тој како директор на бирото одговара само пред владата која го назначила. Не ја раскажал својата верзија на полициската интервенција на 27 април. Трет дел од извештајот е анализа на добиените податоци, забелешките и заклучоците, што треба да се промени во иднина. Извештајот лоцира дека пред насилниот четврток полицијата не презела доволно активности, немала соодветна процена на ризикот. Својата тактика МВР не ја сменило ниту по формирањето на Патриотскиот фронт и заканите кои почнаа да ги упатуваат што ќе се случи доколку биде избран претседател на собранието. Овие моменти воопшто не биле превземени во оперативниот штаб и не била направена соодветна проценка за реакција, тврдат изворите на КОД. Извештајот покажува и докажува дека упадот во собранието не бил спонтан, туку испланиран од порано, а во подготовките учествувале и полициски службеници, началници и функционери. Дел од групата со фантомки, според информациите на КОД, влегла во собранието, односно биле пропуштени уште во текот на денот преку гаражната врата на собранието, од задната страна на зградата. Станува збор за луѓе од кои најголем дел биле од Автокоманда и од Скопје. Тие цел ден го поминале во парламентот, во канцеларии на припадници на персоналот за обезбедување на собранието. И тој податок е спомнат во извештајот на работната група. Втората група насилници, како што веќе објави КОД пред еден месец, тргнала од познат ресторан на Скопскиот кеј и влегле во првите моменти на упадот во собранието, од службениот влез за пратениците кај Министерството за транспорт. Поради тоа, луѓето со фантомки се спуштаат од озгаро од првиот кат на собранието и ја повикуваат толпата да се качи нагоре во поход кон крвавата пресала. Тимот на ебора на скалите останува обиколен. Пред нив е толпата демонстранти, над нив фантомките. Основното обвинителство ги поседува снимките од една банка, на кои се гледа како возило доаѓа и дели маски, кои обично ги користат полициските алфи или специјалците. Тука се водачите на 3 групи: Кумановската, предводена од Игор Јук, Велешката, со Горан Чангелов и Скопската, со Никола Митревски наречен Колјо. Анализите во извештајот и со друг податок покажуваат за организираноста на упадот. По составот на демонстрантите на почеток бил редовниот состав: пензионери, постари и брачни двојки, кои постојано оделе на протестите. Веднаш по 17 часот е забележена првата промена во составот на групата. Наместо редовните демонстранти, редовите на протестантниот марш го исполнуваат патриотски обоени луѓе, општински советници, раководители во јавни предпријатии, администрација, градоначалници, директори на управни одбори, поставени од владата. Групата се зголемува, а третата клучна промена се случува по упадот, кога се појавуваат луѓето со фантомки и ја превземаат
започнаат иницијативата внатре во собранието. Предводат, упатуваат, пробиваат кордони со сила и со договор со полицајци наблюдуваат што се случува и контролираат. Директорот Митко Чавков не дал изјава на работната група, но сите од оперативниот штаб и од врвот на МВР го спомнале во своите изјави. Спомената е и комуникацијата меѓу Нухиу и Чавков, кога се видела во оперативниот штаб во 20 часот и 8 минути, прв пат по 2 часа, колку министерот не можел да го добие директорот по телефон и никој не знаел каде. Нухиу го прашал, што се случува, има ли информации, а Чавков одговорил, па се случува народ. Многумина од оперативниот штаб, за разлика од Нухиу, успеале да исконтактираат телефонски со Чавков, но наредбата за акција не паднала. Работната група изготвила и графичка шема во која централно е поставен Чавков, а околу него неколкумината раководители на кои тој им дигнал телефон. За секој од нив е напишано колку пати се слушнал со Чавков и во кое време. Чавков ниту на единствената своја пресконференција не дозволи прашања, а кога ден по инцидентите успеавме да го прашаме каде бил и зошто не се јавувал на Нухиу, директорот одговори дека бил на терен со колегите поради ситуацијата. Многу од испитаните раководители на полицијата во своите изјави напоменале дека кога виделе дека нема реакција на полицијата, тие ја превзеле командата. Најмалку тројца во своите изјави посочиле дека тие ја почнале акцијата, иако според информациите на КОТ е утврдено дека полициската интервенција отпочната со наредба на полицискиот генерал Сашо Митовски околу 20 часот и 40 минути. Доколку имала соодветна проценка и поохрабри раководители во оперативниот штаб кои можеле да превземат команда, тогаш можел да се спречи убадот, но никој не се охрабрил да го стори тоа, се додека врвот на МВР не се собрал во оперативниот штаб. Наместо да одговараат на поставеноста во штабот, сите одговарале по функција на Чавков. Во крајниот дел на извештајот се наведени 20 заклучоци за пропустите, во кои се потенцира дека немало процена на ризикот, немало направен прецизен начин за работа на полициските единици, не биле прецизно распоредени ингеренциите во оперативниот штаб за да се знае кој за што е задолжен, не биле разработени и предвидени прецизни канали за комуникација меѓу штабот, СВР Скопје и единиците на МВР на терен. И покрај сите овие забелешки на работната група, најголемата казна за членовите на штабот и оние во чии раце била златната и сребрената команда ќе биде суспензија. Основното јавно обвинителство случајот го префрли на обвинителството за организиран криминал, каде допрва треба да се утврди улогата на полицијата во организирањето на насилства во парламентот на 27 април. И додека во Македонија се уште се размислува дали дипломатот и разузнавач Горан Живаљовиќ ќе биде протеран од Македонија или ќе остане тука, на некои портали осамна транскрипти од разузнавачки информации од ДБК. По нив се гледа дека против Живаљовиќ имало произнесено и примерки, односно судот одредил следење на ова лице. Од транскриптите се гледа разговор и со пратеникот Стоилковиќ, меѓутоа и новинарот Лазански. Според наши информации, ниту пратеникот, ниту новинарот не биле таргети за следење. Од друга страна, пратеникот Иван Стоилковиќ има безбедносен сертификат како пратеник, но и како член на комисијата која ги надзираше безбедносните служби. Тој не смее да соработува или зборува со странски служби. Миомир Серафиновиќ има повеќе. Следење на комуникации со судска наредба заради заштита на интересите на безбедноста и одбраната на земјата. Поради тоа е одобрено следењето на комуникациите на Горан Живаљовиќ, секретар во Српската амбасада, дипломат, разузнавач и офицер за врска, тврдат безбедносни извори за КОТ. Барањето од вакви причини е дел од работата на Врховниот суд. Само највисокиот суд има право да одобрува следење во случај на кривични дела против државата. Председателот на судот Јово Вангеловски не даде повеќе детали и се повика на доверливост на информациите. Но документот веќе е објавен и не е таен. Вангеловски вели дека е спорно како извештајот на УБК се нашол во јавноста и ни посочи дека за периодот од почетокот на март, кога било извршено следењето, тој не бил председател на Врховниот суд. Активностите на Живаљовиќ, иако дипломат, биле сомнителни за македонските контраразузнавачи, поради што е покрената постапката. Но интересно е што иако од 2007 наваму Врховниот суд има можност да дозволи следење комуникации. Првото такво барање таму стигнало дури 8 години подоцна, во 2015. Ниту случајот Пуч, за кој обвинението беше насилство кон представници на власта, не е реализиран преку дозвола за прислушување, одобрена од Врховниот суд.
За тоа сведочеа и пратеници од надзорната комисија кои лани ја посетија УБК. На ниво на подривање на уставниот поредок немало издадено или немало одобрено таква наредба, а сите ние сме сведоци дека за 2014 година имавме едно судско обвинение во кое што имавме обвинети за уривање на уставниот поредок. Процедурата преку Врховниот суд оди по барање на еден од министрите за внатрешни работи или за одбрана, или на лица кои министрите ги овластиле во нивно име да бараат следење на комуникации. Во барањето, министрите треба да наведат и посебно образложение за причините поради кои се поднесува. Барањето се испраќа до државниот обвинител, кој го доставува до врховен судија определен да одлучува за мерки за прислушување. Истиот тој пат требало да го помине и барањето за следење на комуникации за Живалевиќ. Требало да знаат министерот за внатрешни работи Нухију или лице овластено од министерот, државниот обвинител Зврлевски и врховниот судија кој го одобрил. Но поради доверливоста на материјалот, никој не сака јавно да зборува дали сега истрагата преку државното обвинителство ќе продолжи и дали Живалевиќ може да биде опфатен со истрага. Тито Петковски во еден мандат ја водеше Комисијата за надзор на следење на комуникации во Собранието. Сега вели дека можно е Живалевиќ да не одговара ниту во Македонија каде е дипломат, ниту во матичната Србија каде порано бил заменик директор на БИА. Според Петковски, прашањето е дали случајот Живалевиќ ќе се израмнува преку пиштолот на екс-директорот на УБК Сашо Мијалков. Пред 2 години во Србија беше откриено дека Мијалков носел пиштол во авион без никој да знае и без никој да го провери. Зошто не одговараше Саша Мијалков? Според тие закони, српските закони исто така требаше да следи протерување, забрана, а тој ќе го продолжи патот за Загреб, Лјубљана или не знам кај патуваше, не се доведе во прашање неговата одговорност. Тој треба да се одговара српскиот граѓани, разузнавач треба да се одговара пред српските органи, како што Сашо требаше да одговара пред нашите органи и одговараше за нешто. Таа дипломатско-разузнавачка игра е тешка за откривање. Поради тоа во секоја држава има контраразузнавачка акција за првите соседи од Балканот, каде царуваат шпионските сценарија. Во разузнавачкиот извештај на македонската УБК кој беше објавен од истражувачката мрежа против организиран криминал и корупција КРИК, стои дека активностите на Горан Живалевиќ биле предмет на работа на УБК за разузнавачките служби на Србија во рамките на операција Балкан. Изворот на информацијата е наречен Balkan_S_A1. Ознаката А1 означува извор во кого УБК има огромна доверба дека информациите кои им ги доставува се вистинити и точни. Информацијата е добиена на 3, 4 и 5 март, врз основа на 7 телефонски разговори чии транскрипти се наведени во извештајот. Станува збор за разговори меѓу српскиот дипломат Живалевиќ и пратеникот на ДПСМ Иван Стојковиќ. Во најголемиот дел од разговорите двајцата зборуваат како да помогнат на Мирослав Лазански, пратеник во Српската скупштина и воен аналитичар, да се сретне со Никола Груевски, како и да стапи во контакт со луѓе инволвирани во протестните маршеви на заедничка Македонија. Значи јас во 20:45 ќе го соберам Лазанскиот хотел и ќе го водам кај Груевски. Добро. Знаеш, малку преземи и логата на модератор во подготовка на тој состанок. Знаеш, поентата е да биде корисен. Па меѓу другото и за тоа го донесовме. Само едно прашање, да влегувам јас или не? Влези. Мислам дека е добро да влезам заради ова за што разговаравме. Затоа и ти се јавив. Да, влези, малку да канализираш. Средбата резултирала со колумна на Лазански во весникот Политика насловена како "Не дамо Македонiju". Кога стапивме во контакт со Лазански и кога го слушнавме неговиот познат глас, се обидовме да го прашаваме за случајот Живалевиќ. Боли ме за случај, одма да вам кажа, боли ме и за вашу телевизiju и за све вас тоа што се доле за избавите. Ето, тоа е мој одговор на све. Можете то чак и да објавите, да ме боли за цел тај случај. Јас сам био доле по новинарском задатку и ono što sam uradio sam napisao za Politiku, dao 2 priloga za televiziju Republike Srpske i to je sve. I nemojte, molim vas, više da me zovete oko toga. Ne mislim uopšte da se bavim sa vašim tim dole zajebancijama. Jeste se vi sami međusobno, a mene ostavite na mir.
Во извештајот на УБК стои дека двоецот Живалјевиќ Стоилковиќ се обидувал преку човек од кабинетот на Иванов да му организира средба на Лазански со претседателот на Македонија. Јас очекувам сега, овој што ме праша дали сме слободни, да ми се јави. Може би ќе оди и кај Иванов. Му кажува Живалјевиќ на македонскиот пратеник Иван Стоилковиќ во сабота на 4 март во 11 часот и 43 минути предпладне, стои во извештајот на УБК. До средба со Иванов не дошло, ја нема во извештајот на УБК. Меѓутоа во транскриптите е наведено уште едно име – Орце, кого Стоилковиќ му го предлага на Живалјевиќ како личност погодна за средба со Лазански. УБК не прецизирала за кој човек станува збор. Не е прецизирано ниту кој е дечкото, кој требало да го бара Стоилковиќ, а за што требало да знае српскиот дипломат. Ова е дел од шестиот разговор на двајцата. На крај УБК констатира дека разговорите упатуваат на заклучок како разузнавачот Горан Живалјевиќ директно ги насочува и контролира активностите на пратеникот, а преку него посредно се обидува да влијае и врз политичката состојба во Македонија. Со оглед на тоа што самото присуство на Живалјевиќ на контактите и интервјуата на Лазански со значајни личности од македонската политика би било несоодветно. Истиот таквите активности ги спроведува преку пратеникот Стоилковиќ, кој како што повторно може да се забележи од комуникацијата, сите своји действија ги превзема по претходни консултации со разузнавачот. Пишува во предпоследниот пасус во извештајот на УБК. Пратеникот Иван Стоилковиќ се обидовме неколку пати да го контактираме телефонски или да го најдеме во собранието. Во средата, кога беше вториот ден од расправата за избор на нова влада, пак го немаше во собраниската сала. Новото место му е во четвртиот ред од десната опозицијска страна, кога се гледа од собраниската галерија. Но фотелјата беше празна. На телефон со денови не ни одговараше. Во своите први обраќања по објавениот документ на УБК, тој најави дека ќе ја тужи државата затоа што иако е пратеник бил прислушуван и смета дека таа операција е незаконска. Оцени дека неговите средби со српски дипломати се исти како што турските или албанските пратеници од собранието се среќаваат со представници на турската или албанската амбасада. Крајот на извештајот на УБК е посебно интересен. Новинарите на КРИК избришале две имиња. Во времето кога Лазански бил во Скопје, лице соработник на Горан Живалјевиќ разговарало со свој пријател, а во таа нивна комуникација е потврдено дека некој, чие име избришано, исто така остварил средба со новинарот Мирослав Лазански. И тоа било дел од интересот на службите. Првото избришано име е идентитетот на соработникот на разузнавачот Живалјевиќ. Но во друг документ, кој прво е објавен на КРИК, стои идентитетот на второто лице, кое се сретнало со Лазански. Таму стои дека извесен Пановски остварил средба со српскиот новинар. Нема податоци дали зад презимето Пановски се крие разузнавач, соработник, бизнисмен или нешто сосема четврто. Не е познато ниту зошто прво е објавено презимето, а потоа во друг документ на КРИК е сокриено. Лазански во негов стил тврдеше дека нема што да ни одговори на тоа прашање. Како? Пановски. Какав Пановски? Чему ви причате? Па не тоа... Чака, Есе ви обавештена служба, па ви добијате тако документе, па видите... Не, тоа е било објавено. А ја вас питам, кој вама дал те документи? Па не знам, објавили су их на КРИК. Ви сте као телевизија под. Чекайте, о чему ви мене опште причате? Како вас nije срамота? Ви знате с ким разговарате? Ве се ја бавим sa вашим новим дрđијама доле. После толико година кариери, заболе ме Лазански во своето прво интервју по објавувањето на документот тврдеше дека со Живалјевиќ првпат се сретнале во март кога бил во Скопје по новинарска задача, но дека после инцидентите во собранието му кажал дека имало и други странски разузнавачи за време на крвавиот четврток во парламентот. Да вам кажем, тамо е било обавештајаца из најмање 5 земаља региона. Сви су били тамо. Гледaju šta se događa, da li su njihovi državljani umešani ili nisu umešani. Ja ne vidim u čemu je tu šta je to toliko zanimljivo. A otko znate da su bili i drugi? Pa zato što je sam Живалјевиќ to rekao. До таа приказна се држеше и врвот на српската власт. И Вучиќ, кој сега е веќе претседател на Србија, и министерот за надворешни работи Дачиќ, посочуваа дека Живалјевиќ имал разузнавачко друштво во собранискиот хол. Доказите досега не се покажани, но од српското МНР побарале македонската амбасадорка во Белград да се изјасни за тоа прашање. Амбасадорката им кажала дека македонските власти немаат таква информација и смета дека такви сознанија, доколку се точни, треба да се споделат со Скопје. И да има докази за тврдењето на Живалјевиќ, а досега ги нема,
Недозволиво е дипломат да си направи прошетка низ собранието без покана. Дипломат влегува во институции на друга држава само со покана. Само со покана, со согласно напред утврден ред и така натаму. Потреба да се влезе во моментот кога насилно се урива системот, кога се тепат пратеници и така натаму собранието се прават огромен број на кривични дела и тоа да се оправдува ние нашиот министрот за надворешни работи на Србија вели нашиот дипломат, нашиот разузнавач не направил ни едно кривично дело. Шо барал таму? Мислам дека најкоректно беше тоа без многу галама да се повлече, Србија да се го повлече без овие приказни. Живаљевиќ е само еден од многуте, чија разузнавачка активност беше зголемена за време на политичката криза во Македонија. Македонија беше Казабланка овој период. Вриеше од странски служби во Македонија. И интересите се испреплетени, не се идентични. Тоа треба да ја разбуди и македонската контраразузнавачка служба. Една од активностите на УБК е токму оваа за Живаљевиќ. УБК констатира дека тој го контролирал македонскиот пратеник. Стоилковиќ сето тоа го демантира и оцени во своите настапи, дека како пратеник има безбедносен сертификат кој требало да го заштити од прислушувањето. Безбедносниот сертификат се добива како средство да се дзирне во државните тајни, но и да се заштити државата и уставниот поредок, смета колегата на Стоилковиќ Хари Локвенец. Добивањето на еден таков сертификат е чест. Вие да добиете сертификат дека сте во можност да го носите теретот на државна тајна, на високо класифицирани информации во интерес на вашата држава. Ама од друга страна е и одговорност. Исклучително голема одговорност која со текот на секојдневното функционирање вие треба да ја оправдате. Иван Стоилковиќ, како пратеник и како поранешен заменик член на надзорната комисија, има црвен безбедносен сертификат со ознака државна тајна и од највисоко ниво. Еден од условите за да се добие ваков сертификат е да се помине безбедносна проверка. Покрај прашањата за најблиските, за имотната состојба, дали барателот на сертификат има проблеми со дрога или со алкохол, најважното прашање е дали тој што сака сертификат имал контакти со разузнавачка служба. На тој начин УБК, која го врши процесот на проверка, проверува дали некој доколку имал контакти со разузнавачи ќе ги пријави или ќе ги прикрие тие контакти, или пак не можел да ги препознае разузнавачите. Дополнителна проверка УБК врши и преку своите сознанија. Дали одреден разузнавач имал контакти со некој барател на безбедносен сертификат. На крај сертификатите ги издава Дирекцијата за безбедност на класифицирани информации, а проверката според правилата треба да продолжи понатаму, бидејќи добивањето безбедносен сертификат не е за секогаш, а УБК треба да провери дали некој што може да ги чита државните тајни се среќава со припадници на разузнавачки служби. Овде станува збор за доверба. Е нешто кое државата или институциите на државата нам ни го дале со издавањето на тој безбедносен сертификат. Како доверба е нешто кое секојдневно, ама буквално секојдневно, треба да се докажува и да се потврдува. Но токму тој дел на проверка, по одобрување на сертификат за државна тајна, според нашите информации е запоставен. Имало и случаи кога вработени во кабинети на министри поради својата позиција добивале безбедносни сертификати. Но по заменувањето, никој ниту им ги барал, ниту го запирал нивниот рок на употреба. Ако се земе предвид дека сертификатите за државна тајна важат 5 години, тогаш некој државен службеник кој само една година бил на позиција, со која имал законска можност да добие сертификат, доколку не му се одземе по напуштањето на позицијата, цели 4 години повеќе може да користи државни тајни затоа што надлежните заспале. Председател, премиер, спикер на собранието, заменици председатели на влада и председателите на Уставниот и на Врховниот суд по дефиниција мора веднаш по изборот да добијат сертификат за државна тајна кој ќе им трае додека извршуваат таа функција. Сега, например, сертификатите на екс-премиерот Емил Димитриев или доскорешниот вице-премиер Никола Тодоров по смената веќе не треба да бидат во важност. А тие, председ Димитриев како пратеник, треба да побараат нови безбедносни сертификати. Но никој во државата не известува или не го знае точниот број на луѓе кои согласно законот во овој момент треба да имаат безбедносни сертификати и пристап до државните тајни. Руското влијание на Балканот е концентрирано на релација Србија-Република Српска.
Во Србија е отворена база која е наречена хуманитарен центар, но неофицијално се работи за шпиунска руска база. Во Република Српска Додик дозволи да се отвори база во која ќе бидат сместени ракетни системи на Русија и ќе бидат директна закана на цела Европа. За руското влијание на Балканот и нивните амбиции во следните минути. Македонија е обкружена со 3 соседи членки на НАТО, а Косово е практично меѓународен протекторат. Единствена земја која нема амбиции кон НАТО, туку е свртена кон Русија, е Србија. Русија има стратегија да делува во некои земји во 4 фази. Влијание на организирана агентура, мрежа на разузнавачи, медиумска пропаганда, економска подчинетост, акција како онаа во Црна Гора во обид за државен удар и спречување на земјата да влезе во НАТО. Случувањата во Македонија на 27 април се уште се под лупа на обвинителството. Сега и она од организиран криминал истражува организирана група која делувала за да се изврши упад и да се нападнат претениците. Но дали оваа група, како и во Црна Гора, била поттикната од странски служби? До сега е идентификуван само српскиот дипломат и разузнавач Горан Живаљевиќ, кој влезе во парламентот, но досегашните власти не направија ништо конкретно во врска со неговиот дипломатски и разузнавачки престап. Новиот министер за надворешни работи Никола Димитров размислува поинаку. Македонија има ново лице, дека сака да воспостави нови односи. Не е добро тие нови односи да почнуваат со големи скандали. Јас ќе се обидам тоа прашање да го затворам, без да има голем скандал. Меѓутоа, од она што сега можем да го видам, тоа не е добар старт и од таа страна. Знаете, овде во собранието имаше практично државен удар, кој што пропадна, бидејќи беше удар врз уставниот поредок. Во парламентарна демократија легитимитетот го носи парламентарното мнозинство. Под разни оправданија, на 10 метра од нас, легоа луѓе и раскрвавија денешниот премиер. Не може да се биде дел од таа толпа, а тоа да не значи мешање во внатрешните работи. И претходната и новата влада се единствени. Македонија треба да стане земја членка на Алијансата. Но има и такви кои отворено се свртени кон Русија, не криејќи ја поддршката Конфедерацијата. Иван Стоилковиќ е пратеник и во овој парламентарен состав. Сега е во опозиција, но додека со ВМРО ДПМН беше на власт, не ги криеше своите аспирации кон Русија, спроведувајќи ја политиката на официјален Белград. Но и средите со човекот кој дозволува руска база да се стационира во неговата Република Српска, Милорад Додич. Или што би рекол Стоилковиќ, секој го бира своето друштво. Руското влијание на Балканот е на линија Србија-Република Српска, но не само политички, туку и воено. Во мај 2014 руските хеликоптери пристигнаа во Ниш. Планот за заедничка акција за разместување на регионалниот хуманитарен центар во Ниш го потврдија со своите потписи министерот за внатрешни работи на Србија во тоа време Ивица Дачич и министерот за воредни ситуации на Руската Федерација Сергеј Шојгу. Официјално, според српските власти, во Ниш не се сместени ниту воени, ниту полициски формации, туку само единици за помош за воредни состојби. Неофицијално, тоа е база за руски разузнавачи, а не база за хуманитарен центар за помош на населението. Заиста немам више снаги или волје да објашнувам било коме на западу дали е ово војна база или е цивилна, односно хуманитарна. А можда и нек мисле да е војна. Нажалост nije. Nije moguće promijeniti namjenu centra u špijunski centar. To je mali pogon. Osoblje čine samo 3 državljana Srbije i 5 Rusa i nitko više. Овој центар остана без решен дипломатски статус. Москва побара од Белград кон нивните војници да се однесуваат исто како и кон оние на НАТО, да им доделат дипломатски статус и да бидат изземени од казнен прогон на територијата на Србија. Агентите на ЦИА ги предупредија земјите членки на НАТО дека постојат сериозни информации според кои председателот на Република Српска Милорад Додич се договорил со рускиот лидер Владимир Путин во близина на Бања Лука да биде отворена руска база во која ќе бидат сместени најмодерните ракетни системи на руските вооружени сили. Тука би биле распоредени Бук, Тунгурска и С-300. Руси nude veliki novac
da bi od Mahovljana napravili vazduhoplovnu bazu u Republici Srpskoj. Međutim, kažem, to je nepotvrđena vijest. U zadnje vrijeme vrlo teško se o tome priča, ali jedno vrijeme je bilo vrlo aktuelno. U tom slučaju, ako bi, recimo, hipotetički, Rusi od Mahovljana napravili vojnu bazu, oni su za nepunih 5-6 minuta nad Bečем. Во Бања Лука се работи за нешто многу поголемо и посериозно, за разлика од центарот во Ниш. Оваа база може да биде директна закана за американскиот Бонстил на Косово. Не случајно е одбрано срцето на Балканот, Бања Лука, откаде русите ќе може да ја контролираат цела Европа. Во пресрет на отварањето на базата, руски специјалци помогнаа во обука на своите српски колеги по договорот помеѓу шефовите на Министерствата за внатрешни работи на Република Српска и управата на Московската полиција на состанокот во Бања Лука. Мы получили заявку, которая сформирована вашими профессионалами. Mi smo primili molbu koju su sačinili vaši vojni stručnjaci. Ona je višeplanska. Naravno, nemam prava da govorim o detaljima. Naši stručnjaci rade na tome da daju najbolju ponudu. Da kažu šta možemo da isporučimo, u kom roku, za koju sumu, gde se može uštedeti. Базата во Бања Лука официјално не е отворена, но и Додич и Дачик не ја кријат својата намера ниту близко со својот стратешки партнер Русија. Вршителот на должност председател на владата и министер за надворешни работи Ивица Дачич на маргините на меѓународниот економски форум во Санкт Петерсбург се сретна со својот колега министерот за надворешни работи на Русија Сергеј Лавров. Дачик нагласи дека Србија нема никогаш да воведе санкции против Русија, затоа што пријателите остануваат пријатели, вели тој. Црна Гора се отргна од канџите на Русија, стана земја членка на НАТО и покрај обидот за државен удар подготвуван од руско-српски разузнавачи, членови на полицијата и граѓани. Ви благодариме што бевте со Код, следете не идната недела во исто време.